Стадион. Емисија за вашата вистина. Веднаш да ве прашам ова што го забележа нашиот слушател. Цело време зборуваме за цената на трудот, а не зборуваме за продуктивноста која што ќе нас е мала. Повелете. Значи, ми оваа година нема да кажеме да ни е честит 1 мај, туку ќе кажеме да живее 1 мај. Затоа што констатиравме дека е ова најтажниот 1 мај во последните 20-30 години. Збориме за продуктивноста, збориме за цената на трудот, но има еден проблем кој што мора да го надбинеме пред да збориме за цената на трудот и за продуктивноста. А тоа е спроведувањето, имплементирањето на законите од трудовото право. Ке нас секојдневно се кршат законите од трудовото право. Дали во јавниот, дали во приватниот сектор, не е битно. Значи имате многу малце предпријатија каде што се исплаќа минат труд, каде што се исплаќа работа во смени и така натака. Ние многу пати имаме кажано дека работниците, само оние кои што сега се вработиле и што немаат стаж, може да земат минимална плата, но никој друг не може да земе минимална плата. Разговараме за закони за минималната плата, каде што владата политички носи одлуки за зголемување на минималната плата, но само пред избори, кога имаме предизборен период. А сега, кога имаме најголема потреба да се помогне на работниците, тогаш ќе усогласуваме платата согласно член 4. Законот е 12 члена, во член 2 вика дека минималната плата треба да биде основна плата, а член 8 кажува дека треба да се усогласат колективните договори. Па доаѓаме до ситуација каде што 340.000 работници во Македонија поради непочитување на законот во целост, токму од владата или од работодавачите поттикнати од НИП и нефункционирањето на Државниот инспекторат на труд, доаѓаме до ситуација каде што 340.000 работници взимаат многу помала плата затоа што согласно законот по вертикала со иста сложеност взимаат иста плата. Затоа кажуваме, значи стоп за кршењето на законите, стоп за непочитувањето на трудот. Само ако ги почитуваме законите, ако го почитуваме трудот, може да го почитуваме работникот. Уште еден проблем кој што еве денеска го истакнавме, тоа е законот за безбедност и здравје при работа, еден од битните работи, од битните чинители на еден работник. Ако збориме дека уставно право е правото на плата и правото на годишен одмор, уставно право е и здравото работно место. Законите во Македонија кажуваат дека сега требаше да се направи дополнителна проценка на ризик на работно место, затоа што е ниво на ниво 2, од причина што имаме нова биолошка штетност, тоа е коронавирусот, во нашиот закон е пропишана како корона фамилија, и според законот за пензиско инвалидско осигурување на сите работници кои што беа заболени на работното место, требаше да се окарактеризира како повреда на работно место, но за жал, повторно, владата со некои заклучоци одлуки на влада сака да суспендира закон. Многу пати кажавте дека не може да ги суспендираат законите, дека законодавниот дом ги носи, законодавниот дом треба да ги променува. Господин Ропуски, само да ви прашам, за каква заштита на работнички права зборуваме, ако, например, синдикалците самите не се заштитени? Имаме закон, меѓутоа, вас да ви прашам, ви вратија ли на работа, или во катастар бевте избркани? Точно. Значи, оваа влада има една цел, а тоа е цел е да се извркаат и да се казват синдикалните лидери, со тоа се праќа порака на работникот, еве ако што им се случи на вашите синдикални лидери, замислете што може да ви се случи на вас, а тоа е се со цел да се заплаши работникот и да се држи во страх. Јас бев извркан од работа, го довив случајот на прво степен суд, го довив на второ степен суд, се обжалија и на ревизија на врховен суд и таму го довив. По истиот основ повторно ме бркаат од работа. Зашто? Заради само моите синдикални активности. Загрижена е целата меѓународна јавност, конфедерацијата, Светската конфедерација на синдикати, Европската конфедерација на синдикати, Меѓународната организација на трудот, веќе КСС заедно со нив пред Меѓународната организација на трудот, пред Комитетот за слобода на здружување ќе ја тужи владата по 10 точки, што е првпат во историја на една држава еден синдикат да ја тужи владата за непочитување на законот или прогонот на синдикатите и синдикалното лидерство. Така да можеме да замислиме еве и најновиот индекс на Светската конфедерација на синдикати кој што се рангира од 1 до 5, Македонија ја става во
во позиција 4, каде постојано и континуирано се кршат работничките права. Ова не го кажуваме ние, тука го кажуваат меѓународни институции кои што сигурно имаат информации од тука што се случува и како се случува во државата. Кратко што ова да ми кажете, имаме забелешка, коментари, сите партии во Македонија главни си имаат свои синдикати, освен работниците. Тоа беше првата забелешка и втората, зошто разединети како синдикат дури и за 1 мај? Зошто сите не излезете и не кажете да живее 1 мај? Туку вака, едните на 1, едните пред влада, едните пред собрание, едните по улиците, другите на 8 мај. Зошто тоа се случува? Зарем обединети нема да бидете посилни во одбрана на работничките права? Издействување на што подобар статус за трудот? Значи, вак, тоа што кажуваат дека сите политички партии си имаат своји синдикати, јас оштро ќе го демантирам, затоа што можам да кажам дека Конфедерацијата на слободни синдикати имаше проблеми со предходната влада, поново наврати, значи тој подпредседател на КСС, кој што е председател на Синдикатот за транспорт и врски, доби откази во 2014 година, но мораме да констатираме дека судовите тогаш беа поажурни, за 6 месеци го вратија председателот на работа, но сега, кажавте, треба да се ослободат институциите на системот од политичкиот притисок, затоа што сега овие процеси се траат и по 2 до 3 до 4 години, а законот не дозволува тоа. Законот вика дека работните спорови треба да се решат во рок од 6 месеци. Вториот пример е нашиот синдикат на клинички центар, кој што знаете дека и во 2012 и 2014 протестираше. Ги знаете акциите на СОНГ, дека секој СОНГ е во спрега со владата, дека и во 2008, и во 2014, и 2015, но и сега, значи, протестира. И затоа не можат да кажат дека ние сме во спрега со некоја партија, или синдикатите се во спрега со некоја партија. И ќе ги замолам во иднина целата јавност, значи, кога ќе каже дека некој синдикат има своја политичка партија, да го каже точно со име и со презиме. Ние не сме тие, и тврдиме и ќе докажеме дека не сме тие, имаме цврсти докази. Тоа, зашто сме разединети? Разединети сме затоа што, еве, ние на 15 април правевме протест, ја ги поканевте нашиот братски синдикат од Сојузот на синдикати на Македонија да ни се приклучат на тој протест. Разговаравме пред еден месец со председателот, јас и председателот на ССМ Дарко Димовски, каде што се договоривте дека нема повеќе да обструираат комисијата за репрезентативност, каде што КСС треба да добија својата репрезентативност и се докажува дека е најголем синдикат во јавниот сектор, па и во Македонија. Дека заеднички ќе се бориме да не се ускратат правата од законот за работни односи, кој што е сега во изработка, но и се договоривме за минималната плата. Дента кога го направивме ние протестот, не добивме никаков одговор од сојузот на синдикати. Председателот на ССМ излезе и каже дека не знаел зашто е тоа со поли, не знаел зашто се протестира, не знаел зашто ние излегуваме вака, дека било тоа смешно. Значи, председателот на Сојузот на синдикати на Македонија точно знае колку синдикални лидери во КСС има добиен отказ. Пред се, јас како председател на Конфедерацијата на слободни синдикати. И ке нас беше паролата «Доста е», со прогонот на синдикалните лидери, «Доста е», со прогонот на синдикалното членство, претеравте. Точно се знаеше зашто ние протестираме и испративме до нив барање за подршка. Морам да констатирам дека меѓународните синдикати ни дадаа огромна подршка, иако беа известени во исто време, значи ден после нашата одлука, дадоа и дел од синдикатите во Македонија подршка, тоа е Унијата на автономни синдикати на Македонија. Многу синдикални организации, повеќе синдикални организации, самостојно од Сојузот на синдикати на Македонија, дојдоа да не подржат на тој протест, дојдоа голем број на граѓански организации да не подржат на тој протест. Тоа е Македонското здружение за заштита при работа, Гласен текстилец, Мајки, Роделки, така натака и така натака. Но зашто Сојузот на синдикати на Македонија се не испрати допис или барање до нас заеднички да го прославиме ова, не знам. Ние излеговме пред 3 дена, кажавте дека неаме добиено барање од НИП. Еве, ние денес кај излеговме да ги доставиме нашите барања до владата, точни, прецизирани. И повторно ќе повторам, немаме проблем ние со синдикалното членство во Сојузот на синдикати на Македонија. Нека повелат,
се што е во насока на одбрана и унапредување на работничките права, ние сме тука и спремни да соработуваме. Стадион. Емисија за вашата вистина.